Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата и полициската станица од Кочани во соработка со средношколци од кочанските средни училишта денеска им посветија внимание на жените возачи, подарувајќи им свежо цвеќе со честитки за празникот 8 март, Меѓународниот ден на жената. На најфреквентната локација во градот, кај автобуската станица, на случајни учеснички во сообраќајот им беа дарувани карамфили. Во чест на Меѓународниот ден на жената, 8 март, и преку кампањата за безбедност во патниот сообраќај, им посакувам на сите учеснички во сообраќајот прекрасно да си го поминат денот, а најмногу да внимаваат во возењето и правилата и исто така за безбедноста на останатите во сообраќајот. Со оваа активност, покрај заслуженото внимание на претставничките на понежниот пол, се упатува и порака за поголема безбедност во сообраќајот. Според податоци од претставници на Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата, жените како учеснички во сообраќајот допринесуваат за посовесно и побезбедно возење. Цвеќе се даруваше и на локацијата кај трговскиот центар од страна на полициски службеници од полициската станица Кочани.